Абе, ќе јадеш, бе, за јадење, ќе јадеш. Само во мисла ме стави ова бабата со тоа што ни го рече. Оти? Е, како оти? Ами ај подумај малку, ќе подумаш оти овие парите што ни ги оставија татко и мајка. Вистина, лека полека се преполовија. Се преполови, ама има уште. А, бре, чекај, има, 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 ама засега има. А сетне? А? Е, бате, ние како сме тргнале, лека полека се ќе поарчиме. И сетне? Бе, се думам за тој чорбаџијата што ни го кажа бабата. Чорбаџијата од Горно Село. Ако има вистина некој таков чорбаџија, оти бе ние да не го најдеме, а? Па може вистина ќе не научи некако како да направиме, да чиниме, да не ни се арчат парите толку. Ако е вистина тоа кој што го кажа бабата, може и држи вода. Држи вода. И затоа сега јас велам да појдеме ние дома, да подкаснеме нешто, да ставиме во уста. И лека полека да си го оправиме патот за Горно Село. Абе, некако многу пат ми се гледа до таму. Абе, многу е, многу е, бе, бате. Еве, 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 јас и кога ќе се сетам вака, некоја мачина ме фаќа, ама ај подумај уште еднаш на чорбаџијата, а? Ако вистина има некој марифет што ќе не научи како да не ги арчиме парите, да си ги чуваме, а? Држи вода. Ајде одиме. Ај.